Министерот Тодоров преку проектот Мој термин се обидува да го сокрие она што во здравството треба да го има, а го нема, кажаа денес на прес штипските социјалдемократи. Нема нови болници. Нема минимум достоинствени услови за пациентите. Нема минимум цивилизирани услови за работа на медицинскиот персонал. Нема минимум хигиенски услови, а не пак професионални. Нема лекови и медицински материјал во болничките шкафови. Нема реагенси во болничките лаборатории. Нема ни одговор од Никола Тодоров зошто сето ова што мора да го има, го нема. Освен што констатираа од СДСМ и прашуваа дали Тодоров знае што треба, а што не треба во здравството. Дали знае дека електронскиот систем Мој термин паѓа неколку пати во текот на денот, што по автоматизам значи задоцнување со прегледите? Дали Тодоров знае дека во една амбуланта преку еден компјутер работат четворица лекари специјалисти? За да не чекаат пациентите, ако Тодоров ова го знае, а го знае, зошто не превзема ништо? Поради ова, За долгите чекања на преглед, долгите чекања за рентгенски снимања, за оправданата нервоза на пациентите, за притисоците под кои што работат лекарите и медицинскиот персонал, Никола Тодоров треба прво себе си да се казни.